Секому е јасно дека Владимир Талевски е жртва на политички прогон на СДСМ и специјалното јавно обвинителство, смета пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Васил Пишев. Тој денеска од пред просториите на СЈО ја повика Катица Јанева да покрене постапка против градоначалникот на Струмица Зоран Заев, за како што вели, основаните сумнежи за криминал што се одвива во општината. Ова политичка хајка е разобличена. Толерирањето од страна на СЈО на основани сомнежи за тежок и огромен криминал, што се одвива во општина Струмица под покровителство на Зоран Заев, ја урива објективноста на СЈО и ја покажува нивната инструираност. Според Пишев, општина Струмица е претворена во голема пералница на пари, а струмичани плаќаат два пати поскап превоз од општина Битола. Згоре на тоа, фирми на функционери на СДСМ добиваат милионски бизнеси. Фирмите Тритерол само од општина Струмица имаат добиено тендери од 1 милион 150 000 евра. А тендери добивале и од втора општина, каде СДСМ има градоначалник, општина Куманово. Додека СДСМ ги насочува вниманието кон Битола, прави класична хајка, општина Струмица и Заев ја празнат општинската каса. Пишев за ова побара соодветна реакција од институциите.